17 косар 2017, Господово лето. Кој рече дека Битола нема замоци? Еве го замокот на Зевс. Дзеница, Дзеус. Над Битола. Ова е замокот на Зевс. Јас така си го нареков. Ова е некој средновековен замок, напуштен, заборавен. Многу посетители не посетен, но над Битола се наоѓа. А дали вие, битолчани, сте знаеле дека сте имале тврдина? Една од многуте, единствена која останала од средниот век над Битола, овој замок. Ова убавина. Ова треба да се реставрира. Ова е рај, треба да биде за туристите. Е, над Битола се наоѓа, мои битолчани. А дали е посетил некој? Уф, бадемите, види како мирисат. Охо, миризба невидена. И, Forever Young работата. Ова е средновековна тврдина. Средновековен замок. Јас ја нарушувам. Овој спокој го нарушувам, а миризба од бадеми опијам. Ќе соберам храброст и ќе влезам во оваа тврдина, да ја освојам и да ја вратам на оние кои владееле од порано. Влегувам во замокот, замокот на Зевс. Е, оп! Е, е, оп! Не се плашете, не се плаши, не се бои, малце темница. Welcome to my nightmare. Добро дојдовте во мојот замок. Добро дојдовте во хоророт на Широк сокок, на Тумбе кафе. Опа, Лилјако зад мене го, гледате го. А, Лилјаче, а, те скинам главче. Опа, уште со Лилјаче не ги разбудивме. Ајде, летајте, оп, ги гледате ли? Еј, добро дојдовте во мојот замок. Се шегувам. Види, види го танцот на лилјаците, те молам. Го виде ли танцот на лилјаците? Танцот на лилјаците. Е, ова е замок, не, ова е од приказките на Дракула. Бранд и Трансилванија. Ајде да видиме на левата страна дали има лилјаци тука. Оп! Нема леви, кој сака да биде лев од левите, овие се десничари, само во десната страна има лилјаци. Видовте? И се уверивте. Пак смирија. Ајде, не станувајте мрзи едни. А, лилјаци, летајте. А, ле, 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 оп! А, замина. Баш не ги видовме. Ова е замокот на Зевс. Уф, бадемите, миризбата, почувствувајте. Е, под тука Битола се гледа, одозгора. Тврдини и манастири стално било на најубави места и стратешки граден. Опа, еве го на домакинот. Черџето, и дека ма каменова. Убавина. О, хо, хо, хо. Од сите страни со бадеми, со камења. И еден куп трња. Ќути по некој бадем што мириса убаво иначе. Иначе има миризба од измет на некои животинчиња и некои поопасни животинчиња. Се шетаме во дворот на замокот. На мојот замок. Добро дојдовте. Битолскиот замок, кој многу сакале да го покорат, но никој не го покориле. Иако од време на време го освојувале, но за кратко. Убавина. Уживајте. Уживајте во замокот. О, тишината, само некоја птица ја нарушува. Ние сме во средина на замокот. Еве ги горните бедеми, што го штитат замокот. Таму беше и сарајот, по некоја невеста што си чувал господарот. Ова е левата страна, значи, кај што нема лилјаци, и десната страна, кај што има десно ориентирани лилјаци. И кај танци играат и се веселат, и животот го слават. Вратите разрушени, се во рушевини, но сепак останат. Еве ги бедемите. Опа, Пелистерот мој! Пелистер! Пелистер! О, златен Пелистер. Пелистер врвот, 2601 метро. Надморска висина, единствената Баба планина со алпска клима на југ во Европа. Е, тоа е мојата чудесна Македонија, прекрасна Македонија. Уживајте. Уживајте, видете. Опкружени со сите страни со бедеми, ѕидови. Прекрасно. Своевремено, од време на време реновирано. Убавина. Еве го мојот замок. Битолскиот замок, од многуто што останал. Прекрасно. Еве и долу капијата, сега ќе ви ја покажам. За добронамерниците која е отворена. Еве ги високите ѕидови на 3,5 метра. Еве капијата главна. Своевремено тука е ЈНА се стационирала. Многу окупатори дошле, прошле, поминале и си заминале. Македонците си останале и ќе останат. Кај што течела река, пак ќе течи и поплава да фати, пак реката по коритото ќе се врати. И суша да врати, пак ќе заврни, пак ќе се врати по коритото. Кај што имало живот, пак ќе има. Ова е Божја земја, ова е света земја. Убавина. Опа, петлите пеат, иако не утро. Е, овчички. Е, дури има овци, ќе има и волна. Значи, кој има овчички, има кој да ги стрижи. Е, зато не дозволувајте да ве стрижи кој ќе стигни. Разбудете се, освестете се. Ова е Пелистер, ова е Пела, Пелагонија. Битола, моја најубава. А ова е најубавиот град, своевремено поголем и од Белград, и од, ма, што да зборуваме? Тогаш се знаело. Битола, Солун и Стамбул. Другите не постоеле. Своевремено. Опа, стражарска куќичка пред мојот замок, што ЈНА си поставила. Убавина. Добро дојдовте во мојот замок. Мили мои битолчани, не и странци. Своевремено сигурен сум дека не го знаат ова замок. Многу, многу битолчани. За жал, а се нарекуваат битолчани. Каква убавина. Е, во подножието долу на Пелагонија е мојата Битола. Во таа котлина, под Баба планина, под врв Пелистер. И овчичките да ги поздравиме уште еднаш. Ме! Ме! Е, кој стигна ги стрижи. Е, доста беше. Разбуди се, свести се, не спи ти. Овчичке. Не е само тревата за пасење. Ме! Убави. А, ево замок.